Граѓаните чие место на живеење според личната карта е во селата Пантелеи или Рајчани, ќе имаат можност да учествуваат во изборот на новите органи на нивните местни заедници. Со оглед што мандатот на досегашните им е истечен, законска обврска е да се изберат други членови кои ќе ги застапуваат интересите на жителите на двете населени места пред органите на локалната или државната власт. За да се реализира изборот на органите, досегашните совети на местните заедници и нивните претседатели организираат граѓански собири. На собирите ќе можат да учествуваат жителите на Рајчани и Пантелеи кои имаат право да гласаат на избори. За да се утврди нивниот идентитет и местото на живеење, неопходно е со себе да понесат важечка лична карта. Собирите во двете села ќе се одржат на 13 април, при што во Рајчани собирот ќе биде со почеток од 16, а во Пантелеи од 17 часот и 30 минути. Изборот на новите органи во местните заедници како прашање се поставуваше во изминатиот период на неколку седници на Советот на општина Кочани. При тоа се бараше да се организира нов избор на членови во советите и на новите претседатели, за да може тие полноправно да ги застапуваат жителите на населените места. Се очекува слични собири да се одржат за сите местни или урбани заедници, каде мандатот на досегашните членови им е истечен.